Стипендијата, чиј месечен износ е во висина од 3000 денари, ќе се доделува во период од 6 месеци во 2016 година. Исплатата ќе трае од април до септември, а средствата ќе се обезбедат од буџетот на општина за 2016 година. Право на спортска стипендија имаат кандидатите жители на општина Кочани на возраст од 17 до 20 години, членови на спортски клуб, друштво или асоцијација регистрирана во Агенцијата за млади и спорт со решение за вршење дејност спорт, членови на национални спортски федерации кои реализираат национални спортски систем на натпревари и учествуваат во меѓународни натпревари за возрасни категории до 20 години. Право на стипендијата имаат спортисти во индивидуални спортови врз основа на остварени спортски резултати според утврдената ранг листа на неуспешните млади спортисти до 20 години од страна на Националната спортска федерација и спортисти во екипни спортови врз основа на составот на репрезентациите до 20 години според утврдената ранг листа на неуспешните млади спортисти до 20 години од соодветниот спорт, подготвени од страна на националните спортски федерации. За стипендијата можат да конкурираат учесници на национални или меѓународни систем натпревари во борење, велосипедизам, гимнастика, карате, кошарка, машка и женска, скијање, тенис, триатлон, фудбал, машки и женски и шах. Рокот за пријавување е од 4 до 15 јануари 2016 година. Пријавите со потребната документација се доставуваат до едношалтерската канцеларија на Општина Кочани или по пошта на адреса Општина Кочани, улица Раде Кратовче, број 1, 2300 Кочани. Критериумите за доделување на спортската стипендија и начинот на пријавување се опишани во конкурсот објавен на веб страницата на Општина Кочани.